Кога се сака, се може. После цели две години синдикатот на УПОС и владата постигнаа договор. Речиси 11.000 административци ќе добијат цели 40% покачување во рок од 26 месеци. Значи, по договорот за покачување во МВР, одбраната и здравството, сега покачување добиваат и други вработени. Практично со овој договор пропаѓа во вода она сценарио на СДСМ, кое го спроведува преку својот пулен Слободан Трендафилов, со кое сака со барањето за покачување на минималната плата на 600 евра да го разгневат работникот пред да се објави договорот за платите. Имено знаејќи дека е на повидок ваков договор кој значи голем успех за власта, СДСМ само неколку дена по конгресот го активираше својот таканаречен заспан агент во ССМ Трендафилов да излезе со нереално барање сите работници да добијат веднаш по 100 евра покачување и минималецот да се покачи, прво бара 500, сега 600. Барање кое нема некој економист, бизнисмен или финансиски експерт кој не го прогласи за нереално. Видете, нема некој нормален што ќе се спротистави работниците да добиваат повисока плата или минималецот да биде 600, па дури и 800 евра. Но мора да сме свесни дека тоа е нереално. Таквиот потег, според сите експерти, ќе значи потоп за илјадници фирми. Македонската економија, односно македонскиот бизнис сектор, нема да може да издржи тако нагло покачување. Тоа значи дека голем број на фирми или ќе треба да стават клуч на врата или да отпуштат работници. Значи, некои би добиле 600 евра минимална плата, ама некои би останале на улица. Но тоа не го спречува еве Трендафилов, нормално со поддршка на своите ментори од СДСМ, кои дури и поднесоа таков закон, да го испорача барањето. А што им е целта? Да ги разгневат работниците, нели, кои би биле против покачувањето на платите и тој гнев да го канализираат на улица на некакви си протести. Протести на кои би имало по некој инцидент, па тоа би разгневило уште повеќе луѓе, па тие би им се придружиле, па нов инцидент, па повеќе гнев, и оп, некаква си нова улична револуција. Познато сценарио, нели? Сценарио кое на СДСМ му треба како леб.